на јубавиот град. За градот на конзулите, клавирите, пајтоните, песната, меракот, љубовта и серенадите. Најопеаниот град, неградскиот. Градот под Пелистер, градот на Филип, градот со Хераклеја, Тумбекафе и Широк Сокак. Градот со најголемите кабадаи, најзгодните чупиња, најдотераните дами. Градот на најголемите мајстори за бељоти, најголемите боеми. За мојата баба Битола, за мојот град. Градот песна, мерак, легенда. Градот љубов. Се викам Боријана Педановска. Учам во основното училиште Гоце Делчев Битола, 6-то одделение. И сум одлична ученичка. Многу сум сретна што учествувам во битолски таленти за пеење, бидејќи пеењето е мојата најголема желба. Исто така комисијата беше многу добра. Јас се занимавав со пеење уште многу мала, пред да одам на училиште. Кога почнав на училиште, јас почнав да одам и во основното музичко училиште во Битола. Таму ми се зголеми желбата за пеење. Исто така, големо задоволство ми представува свирењето на клавир, цртањето и учењето англиски. Исто така, родителите ми го всадија, желбата за пеење, и како и брат ми. И тој има учествувано во детски фестивали. Кога бев уште многу мала, тој ми свиреше, а јас пеев. Не прашуваат зошто сме толку горди на нашата Битола. Зошто со толку гордост каде и да одиме го истакнуваме тоа дека ние сме битолчани. Не нарекуваат битолски кабадаи. Но да се биде само обичен кабадаја е едно нешто. Да се биде битолски кабадаја, е тоа е веќе нешто сосема друго. Бидејќи нашите кабадаи покрај се имаат зошто и зошто да се фалат и расфрлаат. Бидејќи ни срцето ни тече Битола, бидејќи во мислите ни е Битола, бидејќи со целото битие припаѓаме на Битола, бидејќи има еден град, љубов. Има еден град во кој пладнето се лее низ воздухот со звуците на Битола, мој роден крај, кој одзвонува од градскиот саат и ги полни срцата на битолчаните. Имам учествување на повеќе фестивали. Тралава, Тралава со своја песна, Орфеј како гостинка и на патронатот во повеќе училишта во Битола. Се надевам дека гласот ќе ми се развива и дека ќе учествувам на повеќе фестивали и манифестации во Битола. Битолските таленти бев пријавена во талентот цртање. Јас имам поддршка од родителите и мојата наставничка. Родителите ми ја всадија желбата за да одам во основното музичко училиште во Битола, а мојата наставничка исто така ме упати да одам во музичко училиште. Има еден град во кој љубовта извира од секој негов камен, од секој агол, секоја уличка. Градот кој ги има своите Ромео и Јулија, но не измислени ликови, туку вистински, реални, историски автентични. Љубовта на Кемал Ататурк со битолчанката Елени Каринта се уште се прераскажува. Балконот на љубовта се уште е гордо исправен на Широк Сокак. Мене ми е потребна поддршка од битолчаните, бидејќи сакам да станам позната. Јас би сакала да учам и да живеам во Битола, но исто така имам желба и во Скопје.
Јас мислам за да го остварам мојот сон за пеење е потребна работа. Бидејќи со работата ќе си го развивам гласот и ќе станувам се подобро и подобро. Битола те сакам, битола во срце. Битола, те сакам. Таленти од сите категории, не двоумете се. Пријавете се и бидете дел од овој голем, спектакуларен проект кој го организира најмузикалниот и најопеаниот град на Балканот, нашата Битола.